Згрижувачите кои се подготвени да во својот дом згрижуваат деца со одредена попреченост, односно деца кои што имаат потреба од специализирано згрижувачко семејство, поминуваат една напредна обука, тоа е обука за специализирано згрижување, каде што се стекнуваат со дополнителни знаења и способности како најсоодветно да излезат во пресред на барањата на децата со попреченост.